потекот на следните денови. Се надевам дека ете со ова допринесуваме да бидете подготвени, како што кажав, тогаш кога морате да излезете од своите домови и да знаете пред се каква ќе биде температурата и тоа што е она што ве очекува надвор од домовите. Денешното издание на Македонија денес ќе го започнеме со музика и тоа македонска музика. Ќе ми биде драго еден од македонските музички надежи да биде мој прв соговорник во рамки на денешната емисија. Тој веќе пристигна тука кај нас во студиото, меѓутоа пред комплетно да го најавам и да слушнете и видите за кого станува збор. Одиме со кратка музичка пауза, а потоа ќе имаме и музика тука во живо во студиото на Македонија денес. Бидете заедно со нас. Пази ме, кога мракот ке ме сокрие, тоа го бара, со тебе го најдов. Единствено ми беше сонце, но сонце ти ми скри. Кажи ми, кажи небо, мое сино, кажи ми, каде сонце ми се скрило, за кои врвови, во кое море, па сега не те одам, ми праќа само страх, не враќај. Oh,
Беше тоа Александра Јанева за убав старт на ова издание на Македонија денес. Веќе добро знаете дека сакаме, почитуваме и поддржуваме македонска музика во нашата емисија, па токму така ќе биде и во студиото ова утро на Македонија денес. Мојот прв соговорник е млад македонски музички талент за кој што ете ќе зборуваме, бидејќи на самиот почеток јас би рекла на сето тоа што допрва треба да биде негова музичка кариера. Меѓутоа најдобар начин да направиме најава на овој разговор е со музика токму во живо во нашето студио, така што уживајте во следните неколку минути пред да го отвориме разговорот со мојот прв денешен соговорник. You've got a hold on me, don't even know your power. I stand behind a fee, I'll fall when I'm around you. Show me an open door, you go and slam it on me. I can't take anymore, I'm saying baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart, I'm begging you for mercy, no mercy on my heart. On my heart, I drive to the night just to be near you, baby. Heart open, testify. Tell me that I'm not crazy. I'm not asking for a lot, just that you're honest with me. My pride is all I got, I'm saying baby, please have mercy on me. Take it easy on my heart, even though you don't mean to hurt me. You keep tearing me apart, won't you please have mercy, no mercy on my heart. Please say mercy, no mercy on my heart. Чест ми и задоволство што на ваков убав начин го започнуваме нашиот прв денешен разговор во студиото на Македонија денес. Ова утро е Симеон Коруновски, како што кажав, млад македонски музички талент. Па ќе биде, се надевам, убаво да поразговараме пред се за неговиот талент и за неговата љубов кон музиката. Симеон, добро утро и добри дојде во нашата емисија. Добро ве најдов. Се надевам дека убаво се чувствуваш. Имаш ли навика да стануваш волку рано наутро? Имам навика со оглед на тоа што во музичкото средно тука учам во Скопје и немаме втора смена, стално сме прва смена, ама не сме од 8 сатот, од 9 и така. Ама добро. Да, вообичаено може би малку подоцна започнуваш со обврски, но убаво е тогаш кога и рано ќе започне денот. Кажа, ученик си во средното музичко училиште овдека во Скопје, која година? Втора година. Сега си втора година, да, значи веќе си дел од таа убава атмосфера, оние кои што биле таму ученици знаат како изгледа. Не е тоа еден класичен вид на настава, има многу музика пред си, многу дружење. Како ти е тебе да бидеш ете дел токму од средното музичко училиште во Скопје? Добро е, само така малци имаме повеќе часови од другите училишта, mm-hmm. што се од сабајле до вече стално сме. Малце ми беше потешко мене затоа што лани јас пола година учев во гимназија во Охрид. И потоа се префрлив во второто полугодие тука во музичко, па имаш и диференцијални испити и такви работи, ама добре,
полека се вклупив. Се, да, додека сето тоа, нели, да си дојде во свој ред и да се прилагодиш. Како и зошто сето тоа се случи? Дали, ете, тој момент кога се прифрлаш тука, е всушност твојата прва желба да музиката ти биде главна преокупација или постоело тој предходно во твојот живот, меѓутоа не си се одлучил на таков чекор? Јас уште мал, уште 9 години дека веќе свирам гитара, имав и на 20 години бенд, правиме рокерски со мои другари. Уште во мојот роден град во Кичево и уште тош планирав да одам во Битола, во средно музичко, а мет испана баш лани да се преселувам и во Охрид и многу други работи одлучив за во гимназија, па потоа ми се случи тоа кастинг талент шоу и баш поред тоа имаше, верувам дека тоа беше причината што уствари дојдов тука, пошто нели сето тоа се сведуваше за накрај да се направи еден мюзикл и мислам дека тоа е и причината што ете, штак испадна второто полугодие. Да, може би случајно, меѓутоа такво нешто може на човек навистина да му го промени животот. Ти си доказ за тоа. Беше дел од мюзиклот за Тоше Пруевски, но пред да стигнеме до тој момент, како се тоа започна? Кастинг талент шоу, нели излезе огласот и објавата дека ќе се случува едно вакво талент шоу и кастинг за сите оние кои што може би сакаат да бидат дел од мюзиклот посветен на нашата најголема музичка звезда Тоше Пруевски. И предпоставувам дека многумина пред се и кои што сакале да се пријават, си го поставувале прашањето дали на вистина тоа треба да го направат, како би изгледал тој проект, дали вреди да се биде дел од нешто вакво, како тоа ти го доживеа, се сеќаваш ли пред се како прво дозна за таа работа и кога ја донес одлуката дека ќе отидеш да си ја пробаш собствената среќа? Епа вака, јас пошто одев на извинници многу и така и на лето се собиравме и бевме многу другари и другарки и една другарка баш од тие извинници што ме слушаше кај што пеам, таа ме пријави на кастингот и таа ми го прати огласот. Ама ради тоа што баш неколку денови пред тоа починам од дедо, за жал, и бев многу во голема дилема дали додам и дали да се пријавам на кастингот. Ама и требаше да појдам, јас имаше нели огласен и кажа денови, јас се си пратив таму веќе, ни кажа вторник, ама имав ми нешто на училиште, ова јас не појдов. И после ми беше многу стварно жал што ете така испадна и му кажав на мојот татко, тој се јави и јас бев еден од ретките што после тоа го пуштија на кастинг. Имаше многу мала шанса, но имаше големи шанси ствари да не појдам на кастингот, што ете не знам некако се случи тоа. Да, сепак, ете, ти се насмевнала на некој начин и среќата и се најде токму на таа сцена, нели најнапред некој помал тип на аудиција кој што се претворија подоцна во нешто поголемо. Каков беше твојот пат на кастинг талент шоу од првата аудиција па натаму? Имаше ли некои несакани моменти, проблеми, негативни коментари или може да се каже дека генерално на убав начин помина од почетокот па до крајот? Мислам дека многу супер помина, зашто многу пријатели таму запознав, со кои што уште се дружиме, верувам дека и за долго ќе се дружиме. Тоа беше и тој пресврт тогаш на мојот живот и мислам дека испадна многу супер помина. И ете, нели тие што бевме како најдобрите од кастинг и потоа со истите тие беше мюзиклот и сето тоа дружење, многу супер испадна. Да, имавте интересни предси професионалци, членови на жири комисија кои што беа тука да ве оценуваат. Како ти ги доживуваше нивните коментари, имаше ли некој од кој што посебно ти значи што ќе каже за твојот настап и за тоа како си изгледал на сцената? Не за мојот настап, ама морам да кажам дека најголем впечаток ми остави после настапот, појдовме во тоа беше како пап едно во мопште опера. И Игор Джамбазов ми кажа дека славата е отров кој што треба да се зема помалку. И тоа мислам дека е ништо што ќе го носам, ќе го чувам целиот свој живот и ќе се одгледувам на тоа. Да, кажа и самиот дека имавте убава дружба пред се со учесниците, но тука си оние сите повозрасни личности кои што се дел од јавниот живот на Македонија, кои што ви помогнаа многу што се однесува до советите, работата со вас, што е она што треба да го правите на сцена и како да бидете подготвени за понатаму. Вака кога ќе се присетиш како се тоа изгледаше, беше ли напорно, имаше ли големи тешки подготовки се додека вие не стекнете, ете така да кажам, некоја подобра самодоверба за на сцена? Имаше, да, беше напорно, со оглед на тоа што, ете, баш со кастингот, уште од тогаш почнав да се спремам и за мюзиклот. Да.
ама имавме ние стварно многу краток период, затоа имавме месеци нешто, не знам колку точно. Бим самите тие што беа и професионалци таму, Игор Жамбазов, Весна Петрушевска, Дејан Лилич, кажува дека тие само еден месец го читале текстот за една представа. Најмалку три месеци им требало за една представа. И ние како аматери, непрофесионални, мораше да го направиме проектот за еден месец. Тоа беше многу напорно, пошто од сабајле до вечер имавме проби. И мислам дека баш ради тие професионалци, да не беа тие тука, ние немаше тоа да го постигнеме. Тие беа стално тука со нас и ни помагаа за се, и вежби, за дикција, за глума, за се, за се. И мислам дека многу, многу, многу напорно беше, ама мило ми што ете на крајот баш толку супер испадна тоа. И што неописливо е чувството да се биде со нив на сцена, со сите тие што ги кажа. Преголемо искуство, да, кое што да. Верувам дека на вистина многу ти значи. Која беше твојата улога да споделиме со нашите гледачи во кастинг Talent Show? Јас бев... Се извинувам, во мюзикло Тајна моја, да. Јас бев наумче од Охрид и му бев најдобар другар на главната улога Денис Димовски, на Филип, фудбалерот. Да, како изгледаше тој момент на доделување на улоги, дали и тоа го памтиш и општо целото сценарио, моментот кога првпат дознавте што всушност ќе биде таа содржина на мюзикло Тајна моја, како ќе изгледа? Првпат кога го добивме текстот и ништо не знаевме, никој не е ни режисер ни ништо, и бевме само собрани со текстот така и никој не знаеше која улога е, и тогаш дојде Тони Михајловски, тој е режисерот на мюзиклот, и тој ни одреди улога на сите. Прво ги го читавме текстот, се и така се направија некои промени и на крајот, ајде. Да. Мюзиклот имаше неколку своји изведби, претпоставувам нели тогаш кога се случува премиера и најзатегната атмосферата, големи очекувањата, можеби најголема тремата. Меѓутоа се на се, може ли да се издвои, чувствуваш ли дека можеби некоја од изведбите била посебна, подобра, поубава од сите останати? Како ги доживуваш сите моменти кога ти нели излезе на сцената и си ја толкуваше својата улога? Се разликува ли едно друго? Па да, се разликува, имаш и подобри, полоши, ама мислам дека во главно сите ни беа добри представи, многу добри. Никој не очекуваше така и да ни испадне мюзиклот. Никој не знаеше како изгледа мюзиклот у ствари. Јас додека не седнав во да го гледам, нели, пошто имавме сите алтернации и не глумев јас на секоја представа. И кога седнав да гледам, тогаш сватив у ствари што ние правиме, и стварно беше многу убаво. Се изненадив дури. И мислам дека сите ни беа добри представи, да. Да, се разликува чувството кога си на сцена и кога сето тоа го гледаш од страна како еден комплетен производ. Да. Ете, се случи тој мюзикл, се случи кастинг Talent Show, тоа нешто кое што целата македонска јавност го гледаше. И што отпосле? Колку ти се промени на тебе животот? Што ти се случуваше од како таа приказна се заокружи? После тоа направив мојот прв сингл, Ислам, тој се вика Гушниме, кој што е комплетно дело на Владимир Дојчиновски. А после тоа, од истиот автор, од Владимир Дојчиновски, јас настапував и на Охрид Фест. Тоа беше сега неодамна во септември, со песната Најмила. Настапував два вечери, успеав, има од која едната вечер беше и интернационална. Првата вечер добив награда за најдобар аранжман на песна, а втората вечер за најдобар дебитант. И сето тоа супер испан, исто така многу пријателства. После тоа бев настапував и во Бугарија, во фестивалот Златен Петрич, каде што со истата песна Најмила од Владимир Дојчиновски, и можам да кажам дека имаше многу конкуренција. Беше еден од финалистите на X-Factor Бугарија поранешниот, и успеав да земам прво место, да освојам. Не носам наградата тука. Меѓутоа, во сега случаја, јас ти честитам и вака јавно, и посакувам и во иднина да имаш такви убави успеси, затоа што значи тоа за секој ден човек, па посебно и за неговата кариера. Сепак си на самиот почеток, се уште си може да кажеме мал. Меѓутоа, имаш ли големи така замисли и очекувања, што е тоа што сакаш да ти се случува во иднина? Во моментов најмногу се фокусирам на тоа што се учам, сакам да почнам јас самиот да почнам да пишувам песни, направам, пошто мислам дека е тоа најдобриот начин кога некој артист ете може да се изрази, кога сам ќе си напише своја песна. И многу ми е мило за тоа, поради што работам со композитор од Холандија, тоа е Ксандер Сликер. Со учам композиции на гитара, да пишувам песни, и сега за кратко време се спремам и негова песна,
англиска песна, која што ќе има и македонска верзија, а текстот го напиша Огнен Недалковски, од Тошен. Многу ми голема чест што ете баш имав можност да ми го напише текстот. И верувам дека за краток период ќе има и аудио и видеозапис, после новата година. И тоа за сега ми е така, тоа приоритет. Да, е една убава најава. Па, здравје Боже, и после нова година ќе се видиме одново тогаш кога ќе има што ново да се промовира и што ново убаво да слушнеме од тебе. И те го спомена Огнен Неделковски, еден од луѓето кој што неуморно и веќе долги години се дел од македонската музичка сцена како автор, и негово беше и либретото за мюзиклот Тајно моја. Има ли други можеби луѓе на македонската сцена со кој што и те би сакал да соработуваш, можеби и заедно со нив нешто да изведуваш или да бидете дел нели од тој процес на создавање на некоја песна? Дали да биде нивна музиката, текстот, имаш ли ета така желба за соработка со некој? Да, морам да кажам дека еден од моите милени бендови се Нокаут. И исто така слетото, во августот настапував заедно со нив и се запознав и стварно се претоп луѓе. И многу беше убаво, беше во Кано Бич, ако го знаете тоа клубот. Се представив со песната Лебед од Бел, затоа што во вториот круг на кастингот, кога ја пеев Лебед од Бел, Игор Джамбазов ме понуди да одам со нив на турнеја, и баш ради тоа ете испадна и да настапувам заедно со нив. И мислам дека тогаш тоа ми е и уште 100 пати да го направам, нема да ми издосади. Да, посебни се тие емоции, посебни се тие чувства, кои што тешко има секогаш на музичарите да ги опишат како изгледаат. Тука некаде за крај на разговорот, кои се луѓето, кои се оние кои што најмногу те поддржуваат во твојата работа, за да успееш, мора да имаш поддршката, па еве каква е ситуацијата кај тебе? Мама, тато. Мислам дека тие се голем така фактор во ја добивам пред сене големата поддршка од нив. А потоа одам јас, кај што најмногу во моментов се спремам и ете се градам како личност, е приватното школо, музичко школо Креатив. И таму одам и на часови по глума, на часови по пеење, на ете композиции, баш одам и като Александер. И таму се едни од најпрофесионалните луѓе. Ана Дурловски предава пеење, Кокан Димушевски пијано, Дијан Лилич глума, и кој има можност дефинитивно да појде. И мислам дека тоа е најголемата поддршка во... Да, јас верувам дека тебе ти значи тогаш кога работиш со професионалците, се со цел тогаш кога си на сцена да бидеш комплетен производ, не е само пењето, нели треба да знае човек како да се однесува на сцената. Мене ми е драго што ете најавивме дека ќе има и нова музика од тебе. Ќе ти посакам, како што кажав, уште многу среќа и во иднина за се она што ќе биде ново од Симеон. Те очекуваме повторно во Македонија денес, се со цел да им го презентираме и на нашите гледачи. Ти благодарам многу што утро беше дел од нашата емисија. Ќе завршиме ние со музика, ќе слушнеме уште нешто од тебе, а ќе направиме потоа и кратка пауза, пошто ќе следува и нашиот втор денешен разговор. Повели. Окей. Само малце. Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. And it's the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you.
and it's the only thing that I know. We keep the stab in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside a pocket of your jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby, only words bleed. Inside these pages, you just hold me, and I won't ever let you go. Wait for me to come home.